не е тоа само празна фраза, учителите го менуваат цветот, тоа е изумот на пак нашиот професор Кирил Барбарега, ние реализиравме неколку активности на нашиот факултет, ниту е празна фраза, кога ќе речеме учителите имаат исклучително значење за развојот на едно општество и поединец. Тоа не е празна фраза. Само еден прост факт, нема да зборувам за истражувања или теории, теориски постапки кои што ги подржуваат овие фрази. Прост факт. Од 3 годишна возраст до 23 годишна возраст, сите ние поминуваме низ еден организиран систем на образование, од прилика кажувам, нели? Тоа се околу 20 години. И тоа е период од 3 години до 23, период кога секоја личност се развива најинтензивно. Ајде да кажеме некој велат до првите 5 и 7, но до 23-те години имаме интензивни, па дури и бурни фази на развој во животот на секоја личност. Е, замислете, 20 години секој од нас поминува во таков организиран систем на воспитание и образование. Една од основните законитости во воспитно-образовниот процес е дека воспитанието и образованието, за да бидат успешни, бараат континуитет и да се реализираат баш во периодите кога за тоа е зрела секоја личност. Е, тоа значи не е празна фраза, колку ние како учители, колку ние како детски градинки и како училишта, не само како поединци, имаме навистина влијание за целокупниот општествен развој. На крајот од 23-те години, младите луѓе излегуваат од училишните факултетските клупи и сето она што секако идентитет, како идентитет, како собствен идентитет, го простираат во обществениот простор и го исполнуваат со добри или лоши работи во зависност од тоа како се развило во текот на тие 20 години. При тоа не сакам да го исклучам семејството, не го исклучувам семејството, не ли од ова, не сакам да го исклучам повратното влијание на обществените трендови во еден конкретен обществен момент, но тие обществени трендови пак се дел резултат на овој образовен систем. Ами индивидуата колку влијае на секој поединец, дали пак тоа, за тоа зборуваат интеракционистите, посебно и многу истражувачи во полето на символичкиот интеракционизам, кои што навистина потврдуваат дека училиштето е едно од најсилните институции кои што учествуваат во градењето на идентитетот на секоја личност. Зошто? Бидејќи вели учителката и учителот, имаат легитимно право да казнуваат, да наградуваат, да вреднуваат, да оценуваат. При тоа, несоодветното педагошко користење на сите овие легитимно дадени права на учителот, значи, ја градат личноста на ученикот, односно, продуцираат стигви етикети, така да од кај нас училиште ќе излезат мрзливи ученици, или вредни ученици, или паметни ученици, или бесни ученици, или глупави ученици, врз основа на тоа стигматизирање и етикетирање кое што се случува во нашиот образовен систем, таа етикета ја градуваат во својот идентитет и како такви се представуваат во обштеството. Многу ме инспириравте на многу теми, но само сакам да ја потврдам онаа теза дека на вистина училиштето, учителот, се клучни во формирање на обштествениот контекст и врз формирањето, клучни во формирањето на личноста на секој поединец. Ви благодарам многу што денеска сте тука, што имав можност да слушнам инспирирани наставници,
Јас оваа професија многу ја сакам. Професорот Барбареев кажа, мојата работа започна во 82 година во село Таринци во комбинирана паралелка. Таму работев 7 години, потоа 5 години работев во основното училиште Тошо Арсов. Бев унапредена, нели, па работев со едно чисто одделение, малку ми беше полесно. И потоа од 96 година, откако станав помлад асистент на факултетот, тука сум еве не знам колку години побидаа од тогаш, 24 може би. Ја сакам професијата, мислам дека е многу важна и верувам во наставниците. Ви благодарам, нека ни е среќен денот и не само среќен, нека ни е вековите.